По прогласувањето на кризната и вонредната состојба, Министерството за внатрешни работи ги стави во функција сите свои капацитети, човечки и материјално-технички ресурси, во насока на ефикасна превенција, прв одговор и справување со кризната состојба. Во овој контекст, приоритетни задачи кои што Министерството за внатрешни работи ги извршуваше, а покарактеристични, се следните: поддршка на здравствените работници во спроведувањето на потребните здравствени мерки за спречување на ширење на вирусот. Понатаму, засилена контрола на влез на граничните премини, каде во координација со здравствените служби се обавуваа разговори со патници кои доаѓаа од ризичните земји и при појава на заразени лица координирано се преземаа заеднички мерки и активности. Во овој контекст беше засилената контрола и на државната граница и нејзиното затварање. Согласно развојот и ширењето на заразата, а по проценка на надлежните субјекти вклучени во системот за управување со кризи и системот за заштита и спасување, Министерството за внатрешни работи ги спроведуваше сите неопходни забрани и ограничување. Надлежните организациски единици врз основа на изготвен оперативен план, а согласно тоа и сите организациски единици во Министерството за внатрешни работи постапуваа организирано и координирано.